За пругата на коридорот 10, која најави Мицкоски, не постои ниту еден лист хартија, но веќе се знае колку ќе чини. Пред очите на јавноста се одвива уште еден проект без план, без документација, без јасни рокови, но со веќе позната цена од 2 милијарди евра. Ова е подготовка за најголемиот тендерски криминал во поновата историја. ВМРО-ДПМНЕ го повторува моделот, се ветува мегапроект без основа, се зголемува цената однапред, се отвара пат за перење пари и богатење на партискиот врв. Ако нема проект, ако нема студија, ако нема анализа на трасата, како се дојде до бројката од 2 милијарди евра? Одговорот, почитувани, се наметнува сам. Се пресметува провизијата, а не трошокот. Мицкоски вели дека пругата ќе почне до крајот на годината, а министерката Кочовска изјавува дека нема да почне ни до 2027 година. Го прашуваме Мицкоски, како се знае дека пругата ќе чини 2 милијарди евра, ако нема проект? Дали цената е договорена однапред со кредиторот? Кој ќе го добие тендерот и по кои критериуми? Дали јавноста ќе види физибилити студија? Или пак ова е уште една сделка во која ќе исчезнат милиони како во минатото? Комични се обидите да се прикаже некаков инвестициски бум. Во реалноста, почитувани, оваа влада едвај ги довршува проектите почнати од СДСМ, а новите проекти се само обични наслови и надуени цифри, зад кои стои многу сериозен сомнеж за злоупотреба.